Топла е, а? Е, ајде, што гледаш? Бујрум. Ајде, пријателе, освежи се со една ладна сода. Знаете ли колку шеќер има оваа лименка? 35 лажици шеќер. Што ли се трпи црниот дроб за да го преработи ова? Еј, полека. Полека, што правиш? Не, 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 не. И затоа секогаш бркајте ја смртта со природна, здрава и незаменлива вода. Според истражувањата, на нашето тело потребни му се околу 3 литра вода дневно. Неверојатно како два атома водород и еден атом на кислород го создаваат тоа што претставува темелот на целиот живот – водата. Нашата земја ги има едни од најчистите и најквалитетните извори на вода во светот. Во близина на Вевчани се наоѓаат едни од најубавите извори во Македонија. Тука се потврдува една теорија која говори зошто луѓето секогаш се сеќаваат на родниот крај со радост. Заради водата, велат. Човекот е составен од околу 70% вода, а таа има своја меморија. Затоа вкусот на водата од твоето родно место не се заборава. Водата е единствениот пијалок кој навистина ќе ви ја угаси жетта и најдобар избор за рехидрирање, се согласуваат сите научни истражувања. Таа ни обезбедува сѐ што ни треба. Има нула калории, ги враќа течностите во метаболизмот изгубени преку дишење и потење, ги чисти токсините, ја зголемува енергијата, помага при главоболка и значително го подобрува имуниот систем. Во модерниот свет, човекот створил лоша навика да ја задоволува својата жет со индустриски пијалоци. Сода, преработени природни сокови, енергетски пијалоци, сите со огромно количество на додаден шеќер. Наместо да купувате скапи води со додатоци, направете си сами освежителен коктел. Чајот и кафето без додатоци се препорачливи. Напитоци од вода со додаток на свежо овошје и зеленчук ја оживуваат водата, односно го неутрализираат вишокот на калциум во неа. Шумски плодови и билки. Тоа е базата да се приготви најздравиот освежителен пијалок. Ама за сето тоа ни треба бистра планинска вода, што во Македонија ја има насекаде. Цел ден пешачев, уморен сум, што ќе ми подготвиш? Планински чај од свежо горско нане и мента. Го пиеш топол или ладен? Додека се приготвува планинскиот чај, ќе ти направам еден сок од бозел. Сокот од цветовите на оваа грмушка е дефинитивно највкусниот сок кој некогаш сте го пробале. Дали е здрав? Не само здрав, туку и неверојатно лековит. Ќе го пиеме со што туку набрано шумско овошје кое овде на кожув буквално е на дофат на рака. Чајот го засладуваме со мед и лимон. Ајде, пробај, кажи ми што мислиш. Супер. И топлиов чај е добар за горештина. Но да не заборавиме, најважната состојка за човечкиот организам е бистрата вода.